Македонија во идните 12 дена влегува во полициски час. Владата донесе одлука од утре до 22 март да воведе полициски час кој ќе почнува во 22 часот навечер, а ќе завршува во 5 часот наутро. Во меѓувреме се најавуваат и засилени инспекциски контроли врз угостителските објекти, но и секаде каде не се почитуваат мерките за спречување на ширење на коронавирусот. Очекуваме угостителските објекти, ресторантите строго да ги почитуваат мерките, дадени се посебни инструкции од владата за позасилени контроли и строго почитување на законите на одлуките на владата, се со конечна цел да продолжи економски да живее државата, а сепак да укотвиме, односно, така да кажам, паркираме најголем дел од оние граѓани кои што се социјално најактивни, обществено најприсутни, а тоа се младите кои што се всушност најголеми трансмитори или пренесувачи на заразата. За да функционира економијата, предвидено е транспортерите на лица и на стоки со приложување на патен налог да можат да вршат транспорт во време на забрана за движење, додека транспортерите што транзитираат низ земјава ќе мора за најмногу 3 часа да ја напуштат земјата од еден до друг граничен премин. За вработените во фирмите кои мора да се движат меѓу 22 и 5 часот ќе важат дозволите издадени на лично име за слободно движење кои ги издаваше Министерството за информатичко општество за ланскиот полициски час. Граѓаните па кои ќе имаат потреба од медицинска помош во време на полицискиот час ќе мора за дозвола на движење да се пријават во полиција. Секој граѓанин кој што има потреба од итна лекарска помош се јавува на 192, тоа е бројот на полицијата, каде што известува дека има потреба да посети лекар, здравствена установа и така натаму во периодот додека трае забраната, информира за линијата на движење од со своето место на живелиште до здравствената установа и доколку е придружуван од лицето, дава информации за тоа. Одлуката за забрана за движење не важи за патниците кои што доаѓаат или заминуваат од аеродромите во земјава на кои како дозвола за движење ќе им се признаваат авионските карти. Освен за полицискиот час, владата денеска донесе одлука оние лица кои доаѓаат во земјава од Африка додат во заложителен карантин од 14 дена, македонските граѓани во домашен, а странците во државен карантин.